Од хоби до препознатливо фотографско име, од фотосесии за деца и бебиња до комплетна продукција за најразлични видови на фотографски и видеографски услуги. Тетовецот Горан Ѓоровски, по повод двегодишното работење на неговото студио Ѓоровски, ја отвори новата канцеларија во центарот на градот, во која вчера организираше пригодна прослава, заедно со своите клиенти, семејството и пријателите. Нашата приказна започна пред 2 години. Започнавме со една нова услуга што до тогаш ја немаше во нашиот град. Значи, тогаш започнавме со фотосесии за најмладата популација, односно за бебињата и за децата. Со тоа, како единствени во градот, се издвоивме од другите, станавме впечатливи и благодарение на нашите клиенти, благодарение на вложениот труд, да се вложи што повеќе квалитет и креативност, ние успеавме денеска, после 2 години, да создадеме една продукција каде што можеме да се пофалиме со голем број на учесници во нашиот тим, голем број на успеси изработени до сега, идни посериозни проекти. Па така и овој настан го одбележуваме токму поради тоа, значи 2 години од постоење, а воедно и свечено отварање на нашиот нов локал. Тимот на Студио Ѓоровски во изминативе 2 години беше дел од најсреќните мигови на повеќе од 500 негови клиенти. Со фотографија и видео овековечи голем број свадбени, роденденски и празнични прослави во Македонија, но и надвор од неа. Довербата од страна на нашите клиенти го докажува тоа што ние сме сега барани во другите градови, па дури и надвор од Македонија. Имаме неколку настани изработено и надвор од Македонија, имаме во Црна Гора, во Србија. Се надеваме дека во иднина ќе се прошири обемот на побараност надвор од Македонија. Значи, од самиот почеток се трудевме да покажеме по некој новитет, по некоја нова работа, па така и оваа година имаме спремено доста нови работи и доста изненадувања. Во преговори сме со познати личности за снимање на видеоспотови и за други посериозни проекти. Следејќи ги светските трендови, од студио прерасна во продукција, во која се користи најнова технологија. Сѐ почесто за снимање на различните свечености, покрај камера и фотоапарат, употребуваат и дрон или кран. Се обидуваме, значи, да ги следиме светските трендови за опрема и за начинот на изработка, со цел за да го покачиме стандардот на оваа професија. Се надевам дека и тоа резултира со резултат што досега го имаме стекнато и таа доверба кај клиентите и се надевам дека и во иднина ќе ни донесе уште поголеми успеси. Новоотворената канцеларија на Студио Ѓоровски е со локација на улица Јане Сандански во центарот на Тетово.